Синокешната неформална средба ЕУ Западен Балкан во Брисел расчисти неколку дилеми, но и повторно го отвори горливото прашање дали Македонија може повторно да извиси напролет ако биде третирана во пакет со Албанија при носењето на одлуката за преговори. Председавачот со Унијата Пленковиќ појаснува дека целта на Европската комисија е преговорите со двете земји да се отворат уште во март, дека е најважно што Макрон сериозно го омекнал ставот, но ти во моментов се уште е нејасен ставот на непредвидливите Холандија и Данска. Да нема промјене методологије, позиција Француске се не би промијенила. Мислим да е пуно важније да е Француска промијенила позицију, да е председник Макрон дао јасне сигнале јучер у Минхену, и то оно што е најважније. Сад требамо још финим везом решити још ове друге две земље кои су имале одређене резерве у листопаду. А токму Холандија и Данска беа земјите кои има умерени ставови кон Македонија изрично се противеа Албанија да ги почне преговорите, дека инсистирањето на Брисел, Скопје и Тирана да ги вреднува заеднички може да биде проблематично за Македонија, потврдува и последниот став на холандскиот амбасадор во земјава Дирк Јан Коп. Тој појаснува дека Холандија земјите ги проценува индивидуално и дека во моментов гледаат простор за Македонија, но не и за Албанија да ги почне преговорите. Сепак, оно што е клучно во моментов е каков извештај за напредокот ке добијат двете земји за неколку недели. Во таа насока, Брисел вчера експресно го поздрави носењето на законот за обвинителство. Important step on the reforms about the law of the public prosecutor, which shows the will of doing anything they have to do in order to have an European perspective. To pave the way for North Macedonia and Albania to start the accession talks with the European Union, if possible, for the Zagreb, before the Zagreb summit. Владина делегација предводена од премиерот Спасовски и вице-премиерот Бујар Османи денеска и утре ке престојува во работна посета на Брисел. Предвидено е Спасовски да се обрати на меѓународната донаторска конференција заедно за Албанија, а ке се сретне и со генералниот секретар на НАТО Столтенберг, како и со високите европски представници фон дер Лајен, Оливер Вархеји и Давид Сасоли.